Дозволете да споделиме со вас уште еден извадок од дуодрамата Аманет. Петар плаче и седнува на столчето покрај огништето. Душата ја напушта сцената, а Петар едвај се созема. Но има надеж и од дупка понекогаш насетуваш надеж. Ја насетуваш, оти во дупка не пулиш, не слушаш, не мирисаш, не лафиш. Во неа насетуваш, насетуваш дека меѓу другото има и надеж. Децата се оженија, се омажија, се задомија, се породија, но во чуждина. Нивните деца, а мои внуци и внуки, сепак моја крв се. Стари, честито внука, Елисавета ќе се вика. Стари, честито внук, Аспару ќе се вика. Стари, честито внук, Јорго ќе се вика. Тате, честито внук, по тебе ќе го крстам. Чеда мој, прошка за имињата ви давам. Оти генот не можете да го прекрстите. Но зар по едно детуле ќе имате? Бела чума ќе ви изеде. Генот треба да се шири. Генот кај ни, кај внуците и внуките, сепак ген мој ќе биде. Тој во друзи мала, кај што имаат многу нешта, кај што имаат вера, надеж и љубов, може би ќе блесне во вистинско светло. Може би да, може би не, море не, бидејќи само на своето си свој. Кој знае? И днината ќе каже, ќе покаже, а верувам и ќе докаже дека вајстина думам.